Држи физичка дистанца, но не ги заборави соседите, бидејќи потребно е заедништво и солидарност во ова време. Ова е пораката на авторот Миле Ничевски, кој наслика мурал на приватен објект во стариот дел на Гевгелија во рамките на годинашново издание на Битолскиот фестивал Акто, кој годинава одлучи да бидат насликани мурали не само во Битола и Гевгелија, туку и во Прилеп, Штип, Велес, Кочани и Скопје. Како што вели Ничевски, идејата била да се остави белег на ова ново време, кое наметнува нови правила. Просто самата ситуација, општествена, духовната, цивилизациската, културната матрица се измени на сите нас. Мислам, не, никого не одбегна ова, без разлика дали бил заразен или не, на сите нас влијаеше. Така да се измени концептот и ние го сменивме, додадовме овие пароли во последен, наравно, разговор, долги разговори со организаторите од Акто. Па тоа го преведовме и во добро и во зло. Комшијата е секогаш тука, го преведовме на гевгелиски. Една автентичност локална мора да има, се разбира. Муралот е широк околу десетина, а висок 5 метри. На него, на гевгелиски дијалект пишува: „Ув добро и ув мка, комшијата е тука“, како символика дека треба да се почитуваме едни со други и покрај физичката дистанца. Тој смета дека со овој мурал стариот дел на градот ќе добие дополнителна содржина. Ова е еден од најинтересните историски квартови или делови од Гевгелија. Овде се најстарите куќи и најинтересните градби архитектонски во градот. Така да, но неоправдано беше некако запуштен овој дел од градот. Така да, уште една беше и историската и на самата зграда историскиот контекст, но и самата тоа што во еден таков интересен кварт не се случува многу, така да беше главната причина за да овде се деси. Муралот во Гевгелија е насловен Ноќен танц, кој повикува на прифаќање на нов начин на живот со физичката дистанца, но и потребата од обединување на сите за справување со коронавирусот.